Една недела пред Велигден и ден пред Светници се празнува празникот Лазарова сабота во чест на споменот на чудесното воскресение на четиридневно упокоениот Лазар, извршено од страна на Исус Христос. Настанот бил на шест дена пред предавството и убиството на Христос. Празникот спаѓа во групата на пролетниот циклус на празници кој менува датум, но никогаш и ден. На овој ден обичај е да се носат гранчиња од врба, што символично претставува свечено Христовото влегување во Ерусалим, каде што го пречекувале следбениците. Во Македонија овој празник има големо значење и масовно се прославува низ целата земја. Од раните утрински часови групи девојчиња облечени во традиционални облики одат низ населените места и пеат лазарски песни за здравје и напредок. Домаќинките пак подготвуваат ручек за да го соберат целото семејство. Ручок си убав направиме, идеме си на кафе. Порано идеа, плетеа венчиња. Плетеа се? Да, од овие што плаво цртат, направат венчиња девојчињата. И одеа си. Лазаро, лазарчки песни кажуваат. Пеат се кај вас? Пеат, да, одат девојчиња мали. И едно време се празнувало, ама сега не е исто. Па како? Не работат тај ден. Па кој сака празнува, кој не, не. Во минатото постоел обичај кај домаќинките, а имено да прават таканаречени лазарки во спомен на ова чудо. Лазарки се благи колачи, чиј што состав потсеќа на колибото кое се прави и пренесува во спомен на упокоените. Формата го символизира четиридневниот Лазар, упокоен и завиткан во погребни повои. Во сабота наутро жените ги носеле лазаринките во храмот и откако ќе завршела светата литургија, им се раздавале на присутните, а особено на децата, од традиционално направените лазарки со голема љубов и побожност.